Надзор на спроведувањето на мерките за заштита пропишани со овој закон и превентивните и заштитни мерки пропишани со Закон за промет на експлозивни материи и Закона за предустановување техничките врши Министерство за внатрешни работи. Службено лице, инспектор за заштита од пожар кој врши надзор на спроведувањето на пропишаните мерки за заштита и другите превентивни заштитни мерки е овластено да влегува во просториите, објектите и градилиштата во кои се произведуваат, превозуваат, употребуваат или складираат експлозивни материи и да врши увид во спроведувањето на мерките за заштита. Еве јавна покана да седнеме овдека на едно интервју, договориме теми претходно и прашања, се подготвиме заеднички и ќе дебатираме. Затоа што ова што си го кажал е апсолутно по таа логика, по твојата логика, господине Панче Тошковски, тоа значи дека ако некој има нелегален пиштол, од кај сега министерството да има надлежност да го контролира? Не го пријавил, значи министерството нема надлежност да го проверува, нели? А ако користи пиротехнички средства, а нема дозвола, полицијата е единствена која што има обврска да врши надзор над употребата на пиротехнички средства и соодветно да казнува. Што значи дека ако вие сте гледале 10 месеци во континуитет, секој викенд, дека во таа дискотека се употребуваат пиротехнички средства, сите полицајци гледале. Полицијата била должна да оди таму да констатира: овој нема дозвола, а има пиротехнички средства. Идеме у сабота, го затвараме. И завршува прикаската, затворено заради тоа што нема дозвола за пиротехнички средства. А користи, го затвараш, кривична, у притвор и пријатно.